Дека Југославија се воситуваше на перханот дом за вешање, светот уживаше во гумата на Ал Пачино и сведочеше за специјалните ефекти кои го направија Терминаторот и ИТИ толку реални. Сепак, Емир Куштурица направи уметнички обид да представи една млада, но богата судбина која подоцна прерасна во животен пат на многу луѓе. Комшиќе, право да ја минам, треба да се зави. Што мислиле? Абсолютно романтично! Но овој пат нема да зборуваме за југословенската кинематографија. Туку ќе ви ги представиме петте највлијателни филмови кои оставиле свој печат во текот на 80-те години. Во 1982 година, по успехот на Айкула, Стивен Спилберг повторно пробува да се игра со специјалните ефекти, офаќајќи една тема која тогаш е многу актуелна во светот. И наместо да ги опише вонземјаните како окупатори на земјата, тој го вметнува ИТИ, милото суштество кое се спријателува со луѓето. Повеќе од 300 деца биле на аудицијата за главниот лик во филмот, кој се спријателува со вонземјанинот ИТИ, па дури и доктори од медицинскиот тим на НАСА биле најмени да ги глумат докторите во филмот. Овој блокбастер на Спилберг ги придобива симпатиите на целата светска јавност, иако овој филм првично е наменот за детската популација. Најпознатата реплика од овој филм е... Истата 82 година се појавува филмот кој минатата година беше прогласен од Empire Магазин за еден од 100 највлијателни филмови во светот. Силверстер Сталоне брилира во улогата на американски војник кој се борел во Виетнам, но интересниот дел во целата приказна е што тој воопшто не бил првиот избор на режисерот. Клинт Иствуд бил првиот избор на Тед Ходшев за улогата на Рамбо, но ако сега го замислиме Клинт како ветеранот од американската војска кој имал проблеми со властите од својата земја по враќањето од Виетнам, навистина би изгледало чудно. Но сепак, Сталоне по успехот со Роки бил идеален за оваа улога и одлично ги покажа емоциите на војникот кој е отфрлен од системот. Најпознатата реплика на Рамбо од овој прв дел на филмот е... You asked me, I didn't ask you. Нареден филм кој ги натера многу млади луѓе да се поистоветуваат со главниот лик од приказната е Scarface. Овој филм ја опишува тогашната ситуација во САД кога станува збор за гангстерите, а Ал Пачино ќе се прослави во улогата на Тони Монтана. Овој филм помина одлично на бокс офисот, иако сепак беше критикуван од Академијата поради насилството кое што е опишано во истиот. Некои филмски критичари ќе заклучат дека ова му е животна улога на Ал Пачино, додека пак други ќе додадат дека нема ништо спектакуларно во насилството и теророт кој е пренесен во ликот на Тони Монтана. Сепак, сите ќе се согласат дека заработката од 65 милиони долари за само две недели, сама кажува дека овој филм беше прифатен од светската јавност како нешто што до тогаш немало во киносалите. Сите ја паметат онаа легендарна реплика на Тони Монтана.
Say hello to my new friend! Okay, you wanna play rough? Okay. Yeah. Okay, you like that? Во 1984 година, Джеймс Камерун доаѓа до идеја да опише човековата апокалипса предизвикана од роботите. Арнолд Шварценегер е во улога на киборгот кој треба да го спаси човештвото, иако првичната замисла на режисерот е киборгот да изгледа како мало незабележливо човече кое што треба да се вклопи помеѓу луѓето, но излегува сосема спротивното. Арнолд Шварценегер е... Камерон ја започнал приказната за Терминаторот. Не бил ни свесен дека овој култен филм ќе прерасне во серијал кој ќе биде зборуван со генерации. Сушност, во првиот дел Арнолд Шварценегер се појавил како лошиот Терминатор кој треба да убие мајката на лидерот на отпорот. Арнолд се прославува со оваа улога во филмот, иако нема скоро ни една реплика која е подолга од две реченици, а Камерон е поздравен од светската јавност како човек кој е иноватор во филмската индустрија. Најпознатата реплика од овој филм е: Stay here. I'll be back. За потребите на овој филм се отвори и приватен аеродром, а дури и учествуваше и американската морнарица која што донираше два авиони од типот на F-14. Том Круз е во улога на Маверик и се здобива со светска слава и многу девојки лудуваат по него. Станува збор за воздушните борци Топ Ган. Во 1986 година, за да се подигне моралот на американскиот народ и кредибилитетот на војската, владата на САД решава да инвестира во изработката на воените филмови кои ги опишуваат војниците како херои. Вистинската инспирација за овој филм на режисерот Тони Скот е училиштето за воени пилоти Топ Ган, а Paramount продукција платиле $8,700 по час за горивото на еден авион F-14. Но на крајот, целиот труд и потрошени пари се исплателе, затоа што овој филм само во првиот викенд од прикажување имал заработка од $8 милиони и се здоби со многу номинации и награди. Том Круз блеска во улогата на пилот и ја изговара најпознатата реплика од овој филм. Само и да направиме рез. Може они дурсе тука да направат. Ова.